По две одложувања денеска во Кривичниот суд Скопје започна судењето на поранешниот генерален секретар на владата Драги Рашковски и уште шестмина други обвинети за злоупотреба на службената положба и за перење пари. Шефицата на обвинителството за гонење организиран криминал Вилма Русковска, која денеска ја менуваше Ивана Трајчева на која истечен мандатот, е сигурна дека ќе докаже дека обвинетите местеле тендери и незаконски исплаќале и примале хонорари од владата. Русковска тврди дека и три години по набавката на два спорни софтвери што ги купил Рашковски, тие не функционираат. Она што сакам да го кажам е зошто цело време одбраната инсистира на извојување на одредени докази. Затоа што во тие докази со кои барат нивно извојување, точно целата јавност ќе се увери на кој начин како работеле. Рашковски пак тврди дека обвинителството крие докази, се изјасни за невин и од судот побара на лице место да биде утврдено дали двата софтвери работат. Многу е тешко да најдете црна мачка во црна просторија. Уште потешко е да ја најдете ако ја нема. Во текот на судењето ќе докажеме дека црна мачка не постои. Многу релевантни докази се сокриени од судот и од нас, односно известување до јавното обвинителство дека двата софтвери се ставени во функција. За останатите шест обвинети Рашковски рече дека не може да ја објасни поврзаноста со нив и дека не му е јасно зошто тие се на обвинителна клупа. Тие пак исто како и него се изјаснија како невини. Според обвинението, Рашковски ја злоупотребил функција генерален секретар на владата при спроведување на 4 тендери, меѓу кои и оној за набавка на системот за биометриска идентификација на граѓаните, како и софтвер за брзо возење и казнување на возачите. Рашковски сам си отиде од владата кога во април минатата година поднесе оставка од функцијата генерален секретар на владата.